Драги мои сограѓани, следниот мандат го продолжуваме со силен фокус на образованието и младите, затоа што тие се нашата најголема вредност и иднината на македонска Каменица. Во првите две години целосно ќе го реконструираме Средното општинско училиште Миле Јаневски Џингар и спортското игралиште во Основното училиште Свети Кирил и Методи. Ќе продолжиме да ги подобруваме условите за квалитетна настава со современа опрема и напредни наставни помагала. За поголема безбедност на нашите деца, ќе ги уредиме училишните дворови и ќе поставиме ново осветлување и заштитни огради. Секое дете до пето одделение ќе добива бесплатен оброк и училишен прибор, а сите ученици до девето одделение ќе имаат бесплатни униформи. Ќе го доопремиме подрачното училиште во село Моштица и ќе изградиме ново спортско игралиште за младите. Ќе вложиме и во средното образование преку поддршка на стручните насоки, практична настава и соработка со локалните компании за младите да добијат повеќе можности и причина повеќе да останат дома покрај своите во македонска Каменица. Нашата цел е јасна: подобро, модерно и достапно образование за секое дете. Затоа што млада и образована македонска Каменица значи силна и развиена општина. Со вашата доверба ќе продолжиме да градиме место каде секое дете ќе има еднакви можности за учење, развој и успех. Затоа, на 19 октомври ве повикувам да ја дадете вашата поддршка, гласот за број 9 за Димчо Атанасовски, кандидат за градоначалник и за советничката листа на ВМРО-ДПМНЕ од коалицијата Твоја Македонија, предводена од Гоце Стоиловски, е глас за продолжување на развојот на нашата општина. Твојот човек, твоето место, за твојата иднина. Направи го вистинскиот избор. Заокружи број 9.